Пред се би сакал да се заблагодарам на владата за оваа огромна поддршка и на јавното претпријатие за државни патишта за изградбата на овој патен правец од 2,5 километри, кој претставува најстарата делница во државата, која е пред се пред Братство Единство и делницата Е75. Можете да забележите од самиот тунел, кога влеговте, овие се едни од најстарите тунели кои ги правел уште од прускиот крал. И целиот овој пат се користел од 1916 година. Овој пат е од огромно значење на делницата Демир Капија – Давидово до село Клисура, за развој на туризмот, а исто така претставува и пат кој многу полесно луѓето ќе препатуваат до своите земјоделски површини баш во овој регион. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам уште еднаш.